Сега гледаме конкретно некои пропаганди кои се шират надвор од Албанија, посебно еве од Бугарија. Па викаат дека се тука луѓето, мештаните се Бугари, дека учеле на бугарски, зборуваат на бугарски и немаат никаква поврзаност со Македонија. Па ако можеш ти да ми кажеш за историјата, за луѓето тука, кои живеат, како живеат и што се случува сега моментално со. Прво, добре дојдовте. Ако требаше некој друг да дојде, еве се сетивте вие, мило ми е што се заинтересиравте за подрачјето наше, за Македонците, како е животот и што е животот. Пропаганди и ќе имат, имало и ќе имат. Меѓутоа, не можи да се мени то така. Ова не е шалтерска работа, ќе ојш, ќе го смениш и ќе кажиш како што тебе те интересира. Во овој момент во Албанија има три пати повеќе Бугари од Македонци. Ова денеска е новата реалност во Албанија, барем според статистичките податоци од пописот спроведен овдека во Албанија. Македонците представени од нивната партија овдека во Албанија не ги признаваат овие пописни резултати, велат дека ќе ги искористат сите правни мерки, ќе најавуваат и тужби за да се докаже дека оваа бројки или овие бројки не соодветствуваат со реалноста, веќе контактираат и одмат претставка. Студен, та трапнешки денови легнаат да на тажна. Денови ли се денови, августски маки коневи. Стани си утре порано, дојди си вечер подоцна. Наутро радост понеси, навечер тага донеси. Еј, пуста е, пуста би остана живот кучешки. Роди се човек, роб биди, роди се човек, скот умри. Скотски цел живот работи за други туѓи имоти, за други бели дворови, копајќи црни гробови. На кој јазик зборувате? Македонски. Вие шо сте? Македонци. Македонци сте, така е, да сте живи и здрави. Здравей, как се казваш? Добро, Сиско од Радеш. Сиско от Радеша. Какво имаш да кажеш на хората тук? Има луѓе што се да се пише за български пасоши и да се На пописа да се пише, българи да се пише. Българи.